Почитувани ви посакувам добре дојде во најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Во денешното издание ќе разговараме за тема поврзана со тоа што дојде како најава од страна на американската амбасадорка преку социјалната мрежа Twitter, односно дека тим за санкции од Соединетите американски држави е пристигнат во Македонија и ќе врши увид во поранешните и сегашните корумпирани функционери, пошто ќе следува и соодветен одговор. Ова го соопшти таа на својот профил на социјалната мрежа Twitter. Цитирам. Тимот за санкции од Вашингтон е тука заради поагресивен поглед на минатите и сегашните корумпирани актери и да ги разгледа сите можни одговори. На правосудниот сектор во Северна Македонија му требаат повеќе истраги и обвиненија за да се покаже дека никој не е над законот, порача Агелер на Твитер. Ваква да посета следи по изјавата на амбасадорката Анжела Агелер во неколку наврати, каде што ја посочува корупцијата како еден од најголемите проблеми за развој на земјата. Заменик помошникот, пак државен секретар на САД и специјален представник за Балканот, Габриел Ескобар, најави дека се предвидуваат санкции за корумпирани официјални лица од Балканот, кои ќе бидат тргнати од одговорните позиции. State Department-от и Американското Министерство за финансии на 11 април годинава ги ставија на црна листа екс-премиерот Никола Груевски и поранешниот прв човек на тајната полиција Сашо Мијалков. Според нив, нивните дела ги подкопуваат владењето на правото, демократските институции и јавните процеси и ја еродираат јавната доверба во владата. Скрининг процесот и напорите за забрзана интеграција на Македонија во Европската Унија ја кренаа на повисоко ниво агендата за бескомпромисна борба против корупцијата. Пораките кои што странските амбасадори во земјата ги упатија деновиве најавија проветрување во сите сфери на општеството. 02-60-91-924-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да ги кажувате вашите коментари, но и дополнително да ни пишувате и на фан страницата на Facebook Очи во очи. Доколку некој имаме на линија, може да одиме директно со вклучување. Добар ден! Добар ден! Добар ден! Да, повелете! Поздрав до тебе, Огнен, и тоа изјава 4. Благодарам, поздрав, повелете! Денески, ова новина што видовме и што е прочитавме по пораките, стварно е сериозна према она што кажа Агелер, амбасадорката на Америка, нека една голема група стручни кадри од Америка доаѓа во Македонија да ги испита сите корупцијски наоди како во бившата власт, така и сега, и да се земе на одговорност. Јас искрено да кажам, длабоко верувам во тоа нешто, затоа што кај нас веќе оние кои беа ставени на црните листи, како Саша Мијалков, како Никола Груевски, на некој начин, искрено да ви кажам, тие скази што ги доведе беа многу премлади. Прво година, две години, за такви големи корупции, за такви големи кривични дела, каде што тука нагласува и за присуштувањето што го правеле во времето од 4-5 години во Министерство за вашите работи. Затоа, јас се надевам дека овие стручни лица кои се додејни од Америка, јас сум сигурен дека ќе го прочешлат цело она судство во обвинителство, каде се уште се држат кривични пријави во обвинителство во Филки, и дека ќе ги изведат, и дека и од судите, не само да се разбереме политичари, и од судите и обвинители треба да се влезе натре, се види кој е тој што држи такви работи, кој што не изрекува по законите, кривични, по тие сите корупцијски големи скандали што направени во Република Македонија за овие 10 години и кусур, да се направат што побрзо, за да овој народ македонски на некој начин има доверба во некого барем. Ако не во нашите, онда во странските, оние големи служби кои работаат за Македонија. И благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, дали се слушаме со некого? Да, повелете. Ве поздравувам. Благодарам, поздрав, повелете. Убаво, Огнен, убаво ќе биде стварно оваа комисија до негде поротни си све. Што да ви кажам? Али убаво ќе биде още поубаво на сето то убаво. Од кога ќе ги фатат? Горе во Холандија кај мен да ги судат. Хашкиот трибунал. Да видите како ќе се оправи Македонија.
Не овие да се судат еве меѓу себе. И пак парите ќе ги затајуваат по банките ни светот. Не знам како планираат и на кој начин. Многу пари се изнесе од државата, а не се врати ништо. А овие сега што се испреплетени ве трева, кога ќе почнат да ги одмотуваат, бате, бате, стринка, чичо, не знам кој ќе биде по-лопов, од лопов до по-лопов. Али ригорозни, само ригорозни мерки, за да дојде како што треба Македонија да си биде на местото. Без разлика на етникум. Значи, кој го фатат директно, значи парите да ги врне и да си леже 25 години 30 затвор. Да не му текне на никој со пршче да мрдне, не со рака. Ете, тоа е тоа закон. Тогаш да видите како ќе има пари. И за народот, и за сите. Толку имам да кажем, Огнен, биде ми поздрави. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Доколку имаме следен на линија, одиме со вклучување. Добар ден. Добар ден. Да, повелете, добар ден. Поздрав до вас и до сите гледачи. Благодарам, ве поздравувам и јас, повелете. Видите, темата е многу го и начинот на кој американците сака да направат нешто. Али, кој му каже на Али Ахмети ова, го е издаде ова дека ќе дојди до ова работа? Значи, требаше да биде поставен обвинител, како рускоска што беше. Таму може за некој не чинеше. Ама сега, ако беше таја, таја има многу добра соработка со американците и затоа ја тргна Али Ахмети. Е, тука е играта сега, што си постави Али Ахмети свој човек, што ќе го штити. Хајде да видиме дали тој ќе одговара за некој дело или некој од дуи во ова постапка. Значи, за да Агилерита си ја оствари ова фати некој, треба да имаат соработка со обвинителот. Иначе, кој, со кој други? Другите се надолу се стари. Значи, со новиот требаше да си бидит како ова што беше рускоска или сличен на неја да се изберат и да имаме ефекти. Од ова, еве, слушај ми го, зборот памти, што ти зборам на вистински момент, тие темата, во вистински момент разговараме дека нема ништо од оние високи да има на дуј. Некој ќе има некој, ама не од дуј. Тој Али Ахмети и неговите си ги заштити со тоа што си го постави неговиот земја. И тоа е, се там, кој му кажа од Америка дека ќе носат вакви, е тоа треба се открие. Тука темата се позлади. И благодарам и поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Дали имаме следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, господине Огнен. Поздрав. Многу поздрав до вас. Благодарам. Сите вработени во телевизија 24, сите гледат се кој што сме Марко. Благодариме. Мал парламент. Повелете. Ова е, да ви кажам, господине Огнен, супер, но не знам дали во стварност ќе биде добро и ќе се оствари. Бидејќи Македонија. Од Македонија нема буквата ма. Ова е како да сме во Зимбабве. Нема ова институција каде што нема корумпираност. Прво од полицијата, судството, дел ја не велам дека сите доктори во клиниките, во општините, исто така треба да влезат и во пензијско социјално осигурување, кој што се понисува со становите, кога ќе се добие стан, се знае колкава е тарифата. Една соба 3000 евра, две соби 6000 евра, две соби кои на купатило 8000 евра, е тоа не може така. Кога еден ќе го осумат и ќе го фатат, а не го прават тоа директорите и функционерите, туку по-нискиот ешелон, тоа е цел октопот. Во сите сфери, и во судство, и во пијом, и во обштините, во царина. Еве, имам роднини што работаа таму, и во Гелгелија, вика, порно беше 10.000, 15, а сега во царина да се работише 20.000 евра. А кој може тоа да го даде? Само ти од внатрешноста, които доаѓаат во Скопје, продаваат ниви и куќи или се иселуваат.
nažalost, nažalost, našite generacije, da je mnogo učesnih generacije, može bih radeš jedan direktor so 2000-3000 работници, a svega zelam poniski očeo ešalon krade, a ovija go zemat kajmakot. Prijetni ljubav den. Prijetno blagodaram za javovanjeto. Da li ima neko stelen na linija? Povelete, dobar den. Dobar den, Ognjen. Dobar den, povelete. A zašto je staven Grujevski Mijalkov radi korupcije ili vamo i tamo? Ja ne verujem radi toga što во процесу за Грујевски ја не видов дека тој кој знае какви пари украл, освен дека за плацеви наводно на водно и взел во готовина 200.000 евр. А бре Лупчо Георгијевски дојде со едно капуче 98 година, си отиде со 200 милиона марки. И тој не е на срна листа на Америка. Ама ради тоа што Лупчо Георгијевски смета дека ние сме бугари, а не македонци, ги ставија на срна листа американците predsjed Grujevski, ali to što ne dozvoluvaše da ni se ozeme imeto gospodin Ognjen, to vrapčinjata na granikite mna. I svega što će se pravi? Svega pa će bidat na udar one koji što se zalaga za opstanak na makedonskiot narod. To treba da znajete. Eden Bučkovski koji što je međunaroden kriminalec za koji se vodeše vo Amerika proces, a tuka navodno mu zastaral predmetot. Zamislite, za bivš premijer предметот застарал. И Америка тоа не го гледа, и, а за него и во Америка се водеше процес, тој не е ставен на црна лист. Заев кој што дојде, не знам со колку, си оди со 200 милиона евра, тој не е ставен на црна лист. Доста се овие вакви работи, без срамата. Ова е продолжување на процесот за уништување на македонскиот народ. Тоа да ви биде јасно. И мора да дадиме отпор. Честните македонци мора да најдиме начин да дадиме отпор да престане уништувањето на македонската нација. Нема народе, ние ќе видиме трет народ воопште во историјата покрај ацтеките, инките и маите. Господине, за корупцијата зборуваме. Господине, за корупцијата зборуваме. Благодарам за јавувањето, истече и времето. Следен на линија, повелете, добар ден, дали имаме некој веќе на другата линија? Добар ден. Дали се слушаме? Повелете, добар ден. Алло, добар ден. Да, повелете, ве слушам. Во врска со темата, ајде. Сегашни и поранешни функционери. Па не знам, тие поранешни функционери, нели, како ги викаат у Италија, оние, знаеш, босовите, нели, дон таму, како беа, дон овој, дон оној. Па еве, ја да прашам, оној, дон Бранко Црвенковски, дали у тие функционери па ја утје корумпирани. Во поранешни, господине, да. Да, па така, па точно. Па тој е многу заслужен према македонскиот народ, пошто нели, затвори преку 2000 фирми, фабрики, произведе преку 300.000 стечени работници дома под Вајцам, просек 600.000. Поголем криминал тоа нема. Тие сите, например, фабрики, има значи станови и дуќени. Тие станови ги користеа, значи, луѓе што не беа од тие градови. Значи, каде завршија тие станови? Каде завршија тие дуќени? Значи, све треба тоа да се испита како сега најдна што се заборави, сега Грујевски, ова и оној. Па еве, тие истите, значи, фирми, фабрики, има и хотели од моралишта. Каде завршија тие? Значи, нигде ги нема. Еве, после тоа, оној, сега ќе го наречам, Дон Владо Бучковски, ни донесе делови за тенкови. Значи, а тенковите однесени више и стопени у железара. Дури доевме делови за тенкови, значи, и куполи, што само тие два типа биле едниот во Хрватска, другиот у Словенија. А зошто ги набавува што? Тоа не ли е криминал? Како да се заборета? Тие се наши македонски пари. Ја не знам како ја увачиве подржуваат, викат ово и оно, и Скопје 2014. Па да не беше Скопје 2014, ве на Балкан трип. Никој не го спомна, господине, Скопје 2014-та. Толку, горе, поздрав. Благодарам за јавувањето, поздрав за вас. Никој не го спомна Скопје 2014-та. И долу за тоа убаво пишува. Сегашни и поранешни функционери во Македонија. Добар ден. Здраво. Да, повелете. Кој е безошно лицемерие од страна на United States, абе,
кому басма продават, кому плажува, кога дават морал и етика, они. Па они се стимулатори, генератори на овие корупцији тука у држава, што не се случат. Сите овие пашлаци што до сега се случува и се случуваат у моментов, они ги генерираа, они сега ќе кажуваат дека ќе ловеле корумпирани и сегашни поранешни функционери. Абе, ја не знам дека се скријат некаде, некаде зад некој параван, зад нешто таму, нека не се појавуваат поубаво. Многу им благодариме за понудата што ја дадоа. Абе, толку расипаност, толку поквареност, абе, нигде немало, никаде. Доволно е само да се покаже она лицемерие кон Венецуела и кон Иран, што ја покажа тој Бајден, ако збориме за корумпираност. Затоа што Венецуела и Иран по тешки санкции ги стави да не можат да соработуваат со ниједен свет, и то, и после тоа, кога пукна работа во Украина, безошно, безобразно, им понуди да соработуваат во трговија со нафта и со плин. И сега, ти, кога очекуваш тие исти американци, расипани во срш, десперадоси и гринкоси... Ве молам, да... само внимавајте на речникот, господине. Зашто па не кажав никако вулгарен збор? Затоа што многу добро знаете што кажавте, тоа што во македонскиот јазик може би не се сваќа на тој начин, не е исто што и случајот со интернационализмите. Аха, добро, нема проблем. Ке ги кажам со културни зборови, значи, паметните момци од Америка, сега и ова девојкава од една страна кажа... Господине, зборувајте за темата. А мислите на амбасадорката, оставете го гледачот. Да, да, на амбасадорката. Да, извинете, повелете. Само да довршам, значи, сакам да кажам, од една страна вика за корупција, одма вечерта се сретнуе со Алија Ахмети, инструкции да ѝ дава. Што сакате повеќе тоа? Поздрав, пријатно. Поздрав, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Хало? Да, повелете. Да. Вие сте на линија, повелете, добар ден. Е, сега да кажам ова амбасадорката, што збори некои глупости, што прават, не знам што прават таму. Само да кажам, ќе бидам краток, да не беа они и да не беше Европската Унија, Македонија ќе беше многу, во Македонија ќе беше многу поубав живот. Прво, нека си ги гледаат нивните работи во нивната земја, а после нас да ни кажуваат дали можеме да направиме вака или ќе направиме вака. Направиа 30 години, сега им текнува да прават некои работи. Видува дека они даваат пари се тоа, ама видува дека не е така како што они мислат. Да се откачиме од нив, најубаво да се откачиме од Европа, од бугарите, да се останеме самостални, ќе ни биде многу поубаво. Само немаме ние такви луѓе, таква влада што може тоа да го направи. Е така. А она што ќе ни прави, нека си гледа таму Америка, уште Америка не ја средили како што треба. Она дошле тука, ќе средуваат Македонија. Ајде. Ајде, пријатно, фала ти многу, Огнен. Пријатно, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Па ја казав 2016-та. Нас не треба принудна управа и полека-полека доаѓаат. Е, сега, нека му ја мислат тие што мислеат дека се недопирливи. Се надевам дека ќе почат. Иначе да не се лажеме дека они ќе истражуваат. Знаат они многу добро све. Имаат они нотирано добро све. Знаат они кај треба да влезат, у кои институции и, и со кои институции, со кои луѓе треба да се бават во државата. Се е тоа запишано. И нема што да се лутиме зашто доаѓале американците. Е па, знаете, кога го менјавам на името, за името јас им кажав и на сите после 5-15 години, ќе избоктисаме на западњаците, ќе дојдат, ќе не нагазат на вратот и ќе подпишеме. И подпишавме. Е, сега избоктисаме со крадење на западњаците и проневера на нивните пари, ќе дојдат сега, ќе ги затворат, ќе затворат неколку души. Очекувам дека ќе има некои така поголеми имиња. Не, они нема се бават со ситните риби. Па знаете, ние до вчера викаме дека Македонија стана држава каде што се лежи за кебапчиња за милиони не се лежи. И сега денес револт, зашто доаѓале, или вам, или таму. Така ставиме луѓето нека си работа, да видиме што ќе покажат и толку. Добро. Што да се каже?
Пријатно. Пријатно, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Благодарам. Па вака, прво ние не треба да критикуваме сега, затоа што ние ова го баравме од скоро во сите емисии кои што се дебатни, да речеме, од ваков тип, на сите телевизии баравме странци да дојдат да не го решат проблемот. Сега веќе кога се понудиле, да речеме, во оваа ситуација американците, ние сега не сакаме да дојдат да го расчистат случајот. Еднаш за секогаш треба да видиме на вистинската страна. Нека дојдат, нека го откријат овој криминал, затоа што нашите суди, нашите политичари, нашите, значи, луѓе кои што се одредени да го откријат овој криминал, нигде ги нема, затоа што се и тие вмешани во тој криминал. Па сега веќе кога некој се понудил, а тој се понудил затоа што многу пари има дадено во државава, за да се опоравиме, да станеме права држава, да бидеме чист вистински народ со чисто срце. А ние и понатака сакаме да бидеме на дното на скалата. Е, еднаш за секогаш некој од некаде треба да тргне. Со доваѓањето на нова амбасадорка тука, фактички ми се чини дека она го покрена сето ова и треба да ја заблагодариме. Значи, ја ми се чини дека е понезино барање, значи и ова, секако дека е тоа тлеело подамна, али она го може да забрза и треба да дојдат тие луѓе. Да вистина, значи, дали некој стварно не крадел, дали некој ги земал парите кои што треба да бидат вложени во стопанството, во здравство, во индустрија, во школство, сегде ка оному каде што има така потреба, да речеме, да државата да се опорави, да имаме што се вика, значи, напредок. А ние сакаме сето тоа да оди во неврат. И еднаш за секогаш, господа, треба оно што се нуди, значи, да се слагам да го провериме, дали е така, но во оваа ситуација само така може да се спасиме. Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Ало. Добар ден, повелете. Добро вечер, господин Огне. Да, повелете. Вие ти кај мене се стемни више, да те поздравам тебе и да ги поздравам сите ваши гледачи. Благодарам. Тема си ја одбрал баш не интересна, него денеска читам на интернет, на поранешните, господине Огнен и господа, има, значи, се ело корумпирани, сега не ли оние што се судени, сега нема имиња да спомнувам, има од поранешната, сега од овие функционери, сега треба да чуеме, да видиме и може да има и сега, нема да спорам, меѓутоа треба материјални докази, тоа не знам дали сад сега ќе ловат, а после па наши ќе отидат па да ловат и во сад, може би. Ќе има размена на стручњаци, па и таму има. Јас да ти кажам само еден пример, не знам дали ти ми дозволиш, во Германија имаше еден осуден на 8 години затвор и добива, се жали на адвокатот му, или вака, 100.000 евра, ќе биде 3 години затвор. И дава 100.000 евра на адвокатот, по другиот степен суд, како се вика, апелација кој кај нас, и добива 3 години затвор, а 100.000 евра му дава на адвокатот. Така да и кај нас има такви работи, мислам, судиите секаде се, во секоја држава ги има. Без разлика на оти корумпираност на планетава, има најмала пример во Финска и во Нов Зеланд, ама нема 100% индекси поени, него има 85%. Значи и таму има корупција, ама во мал обем. Така да овде, кога не се зазвори сега сад, добро, ова е добро, што го речи предходникот. Меѓутоа, не може тоа ќе се откријат некои поголеми функционери што имаат коруптивни деланија. Поздрав, Огнен, секој дом. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден, повелете. Да, добар ден. Добар ден. Па ова идеја не е лоша, само јас не знам со чи ингеренцији сад ќе го работи тоа. Нешто, дали на своја рака, дали од Светска банка, дали од МММ. Не знам колку е тоа што му кажа да лови криминалци кај нас. Ги има, кај нас е преполно од криминалци. Сите власти до сега ги имале, сите направиле по нешто. Украле доста пари, значи лопови колку да сакаш има кај нас. Не е проблем за тоа, имаме и за извоз. Меѓутоа, имаме и фирми доста во девствените острови. Една Паскалин кафе, таму се произведува во девствените. Прочитајте на опаковката, ќе видите дека
Паскалин се произведува на, на девствените острови, значи на Virgin Islands, ще ги викат. Тамо имаме много фирми, значи регистрирани. Ето му е на поидавна точка да му кажем кайда бара, кайда буричка. А тая знае 100%. Мислам, ако веке решили да, да ги наодят, ке ги найдат. Меѓутоа, шо понатаму? Ето, ке ги найдат. Шо понатаму? Шо ќе биде понатаму? Кој ќе ги суди? Се е корумпирано. Судството е катастрофално. Не имаме судство од... Суди имаме од... од кој знае кој времења. Неколку влади поминале ти суди. За син на сите влади му биле, ама... Супер. За сите влади вределе. Значи, делувале. Никој не можел ништо да, да ги спречи. Суделе како што сакале. Зато и вака и ни се завршуваат работите. Не може да се открие правата вистина и да се осуди правата. Така. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. След на линија повелете добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Благодарам. Ми се темни кои ќе спомнат комисии. Да не испаднат и овие како антикорупцискава наша. Да речеле ќе донесеме полиција од Америка специјална, па некако ќе им поверувам. Овде нека прашаат нас, нека не прашаат, ми ќе им ги кажеме сите кои краделе, што краделе. Од осамостојување до сега се знае кој крадел тука, кој бил корумпиран. Само полиција да ги апси и овде ќе најдеме луѓе кои ќе ги испитуваат, па ќе си кажат и што е и што не е. И кај им се пари, што, како, се, како зимале, се, на лице место, све тоа. Само така може да се... А иначе, овака со комисии, Огнена, бе, ти крадеш или не? А кој, како, што, немаме доказ, немаме приступ до материјали, не знам ова, не, што е една и назад. И да не испадне само колко да ни замачкаат очи да се причутиме народот овдека, е, малце потајно ќе работиме сега, нема да се критикуеме, тајно ќе ги водиме, зашто има и некои од американските политичени амбасадори доста земено пари овде, а како што гледам тука. Па така ќе видиме, господин Огнен, што ќе се случува. Па дај Боже да успее нешто, ама не верувам. Благодарам и пријатно. Благодарам, ве поздравувам. Дали имаме следен на линија, повелете? Здраво, Огнен. Здраво, повелете. До кога ќе дават покритие алиби? И во Запад има вакво, такво корумпирано судство, толку проценти. За нас идеално е од Хрватска натаму све, Словенија, да не зборуваме надо, Шведска, Финска, идеални се тие судства за нас. Значи, тоа го чекав, јас ова, не да го чекав, него ова е решението почетно. Како ќе остава така, кој ќе ги... ќе докажат и ќе остават така тие да си проложат. Значи, затоа досега сите власти не сакаат, воопшто не сакаат да се влези во Европската унија и да исполнахме секакви услови, да беше све во ред со нашите соседи. Не сакаја, затоа што финансискиот геноцид е клучен. Значи, финансискиот геноцид ќе го среди судот, нормалниот суд. Проценти ми кажуват. Во Шведска, пример, ќе дадам. Да се дрзни некој. Ќе се осмели. Дали собственик на своја фирма или функционер ќе се осмели. Ќе падни под искушение, под влијание. Ама тој цел живот ќе се плаши. А и брзо ќе види и откриен, и осуден, и обшто деградиран комплет. Исто било и таму имало, вака имало, така имало. Кај нас е дното, под дното, дното. Значи, кај источниот сосед, не е така. Подобро е. Во Србија, подобро е. Кај саката е подобро. Значи, нема никаква страф од газни во Совде. Свестете се, клучот е, стартот е нормален суд. Нормален суд. Страф од казнивост. И патриотизам, и ке се среди државата, и економијата. Кај е бројчаникот да сврти да врати пари? Како? Јас само за тоа гласа за ни. Дека ќе почни да врти бројчаникот. Благодарам за јавувањето. Поздрав. Дали имаме следен на линија. Добар ден.
Добар ден. Добар ден, поверете. Значи, идејата е перфектна, меѓутоа реализацијата чисто сумњам дека ќе се случи. Така да, ја не знам госпојата амбасадорка, тие што треба, што се корумпирани, се одма до неизе. Нека почне, еве со нифо на преговара. Кој е корумпиран? Видите што се прави, кој перења пари ги прават во енергетиката. Еве 2,5 милиона евра, Хариденај кажува, го повикува лично премиерот да каже кој ги зел, како ги зел, бидејќи работел во Телеком. Значи, фактите веќе излегуваат, ја не знам кој кого сака. Нека каже амбасадорката, еве народот, секој помешто, нека отвори една имейл адреса, нека секој народот, кој што знае, нека пишува, нека вај, па нека проверуват кој, како и што напреду. Меѓутоа, работата овдека се е само за ВМРО. Тие што биле од ВМРО, тие да бидат фатени и корумпирани. Па ние сите ги знаеме. Еве, во нерези нека отидат, нека видат мештаните, ке им кажат тие две хациендичивите. И кога, кој ги прави, и зошто ги прави, и од кај се и што се. Значи, потреба, ова е само народот го залажуват на некој начин дека нешто ке се случи. Ништо нема да се случи. Еве, видите, милиарда денари, да, милиарда долари се дадени за судиите. Значи, да се обучат. Каде се тие пари? Кој се обучил? Луѓето дојдела таму, како дојдела? Гледаме. Значи, кој дојде во обвинителство? Од каде го донесоа? И одма се изреагира дека се дадени толку средства, значи, за обука некоја, милиарда убаво овај долари кажа, меѓутоа ништо нема од тоа. И сега што сака она? Она треба сега одма да почне од таму. Каде што парите се дадени, а ништо не е направено и кои луѓе се дојдени. И видите ги дипломите. Значи, кај нас е ова ништо катастрофа. Така. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Повелете, добар ден. Добро вечер. Да, повелете. Поздравувам се, господине Огнен, и до гледачите. Благодарам, поздрав, повелете. Јас би ја поздравила оваа иницијатива, меѓутоа, да бидам искрена, се сомневам во тоа дека нешто ќе се стори. Не дека не може да се стори, американците многу добро не имаат скенирано, така да точно знаат кој функционер, колку има украдено, какви биле тенденции и така натаму, да не навлегувам. Точно знаат, дури повеќе од македонскиот народ знаат. Меѓутоа, мене што ме плаши? Ме плаши дека и тука има некоја селективна правда, во кој смисол го велам ова. Ке стараат негибнати, недопрени сите оние што им требаат за понатамошното остварување на нивната цел. А многу тоа лесно се прави во Македонија. Овај ќе го оставиме, ни треба за глас вакво, овај ќе го оставиме, ни треба за ова. Така да, повторно, македонски народ ќе остане истен, со кратки ракави, и понатаму ќе се кради. Знаете кога ќе поверувам во искреноста на Америчката иницијатива? Кога неселективно ќе бидат осудувани и оние функционери македонци, но и оние од ДУИ, а не тие предвреме да ги знаат сите прекори на Америчката администрација и да се преземаат одредени мирни одбрамбени механизми за да бидат заштитени. Знаеме како е криминалот. Криминалот е на највисоко ниво. Не може да кради некој од... ќе укради. Што ќе земи? Едно кафе? Меѓутоа за... Така, истече времето. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, Огнен. Поздрав до тебе. Благодарам, поздрав, повелете. Ова ме подсеќа на она, дали верувате уште во Дедомрак? Приказнава се ја. Ме плаши мене една друга работа. Американците тачно знаат. Го следат текот на парите, они знаат кој има украдено, што има украдено. И ако се семе да се апти кај нас, ќе останеме без суди, без лекари, без полицајци. Нема функционира државата така, се апти, немаме капацитет толку на затвори. Мене она што ме плаши е како да Европска унија не успеат со овие нивни што ги прекаше за отварање на уставот,
и сега тешка артилерија од Америка се вклучува. Ќе видиме на крајот, ќе се излезе вистината. Ова само предпоставувам, а да мислам дека сум близко до вистината, дека ќе се врши притисок за отварање на уставот. И ништо од ова нема да биде, дуј не смеја да го, не смеја да го чепнат. То нема, нема теорија, значи, дуј да се чепне. А ако не се чепне, дуј боле ништо, подобро ништо да не се чепка. Така да, ова приказ на мене некако ми е директна побрзана со отварањето на уставот. Иначе, они да сака и до сега ќе заврша работа и како они ќе пратат полицајци и обвинители, што ќе пратат овде? Од новие нашите ќе се отворнат. Как, истото ти не можеш да му смениш на човек менталитет. Тоа е тоа. Треба комплет од надвор екипа да донесеш и нови играчи да играт, а тоа не е, не е во игра. И све, мислам дека плашат брапси за да се смени, да влезат бугарите во уставот. Баш ме интересира крајот на цела оваа работа. Благодарам и поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Дали имаме некој стрелен на линија? Добар ден. Хало, добар ден. Добар ден, повелете. Фала Богу, кој чека, дочека. Јас се борам 10 години и дојде мојот ден. Имам сите преседатели на судот, допрено со дописи, неколку адвокати врвни. Во времето дадов на човек да помогнам и друг пат си го слушал ова, да помогнам да го извадат од притвор за една вечер 135.000 евра и го пуштаат човекот, се заеми в пари и го пуштаат и ми даваат решение на 100.000. Кај се тие 35.000? Е, ми не пуштане така. И од тогаш пари ве 100.000 не можам да ги земам. Стално пишувам, стално барам да ме примат и тие што го нарача еден предмет, нарачка направа предмет, како да речам фиктивен. И сега бегат, се кријат. Сите белешки што сум пишувал до овие преседателиве на, суд, на судов, неќат да ме примат, бегат. Сите умешани за тоа. Затоа што ќе се открија бара 500.000, 300.000, не знам ова, не знам она. Јас сум отворен, не може да пробија, не го фатија вака. Е, сега таман дојде. Аз документи не ќе ги доставам на тие американци што ќе дојдат. Ако не дојдат, тие ќе однесам во амбасадана. Затоа што уште предметот стои, париве не ги враќат. Зошто? Зошто завршен предмет, еве, ако имало предмет завршен, париве врати ги. Замислете, какво судство имаме, какви обвинители имаме. Суди не знае зошто. Го прашува шефе, што е ова, не ми е познато. Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Огнен, добро ден. Да, повелете. Ја поздравувам оваа акција. Меѓутоа, мислам дека е малку закаснета. Зашто? Затоа што парите од Македонија се веќе исцрпени, 30 години ја црпат и во странски банки се. Ко поздравувам оној предпоследен гледач и го поддржавам со неговото мислење, дека целта на оваа акција е само да се пишат бугарите во уставот. А ако го направиме тоа, ќе направиме голема грешка. Не верувам во ова што како акција ќе се проведе. Зошто? Два пати ги фаќаат два камиона полни со дрога. Резултатот? Што е резултатот? Во едната акција беше вклучен командир на полиција во Прилеп со брат му на Заев, со тие познати видни личности. Резултатот до каде е? Може само да се избориме вака, ама камионите си врват. Мислам дека ова држава нема иднина. Затоа што цело време ја буткаат да биде држава почината под Бугарија.
Ја малку се отргнав од темата, меѓутоа ќе ти кажам. Многу има лопови, 30 години ја плячкаат државата. 30 години народот знае и го осеќа на својот грб. Затоа што платите им останаа 30 години исти, а цените се качија, а се друго оди надвор. Огнен, биди поздравен и ќе се слушаме кога ќе има позитива во акцијава. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, ме имате мене. Да, повелете, ве слушам. Диме од Скопје. Дали некој не посакува или сака, Македонија ќе ја биде и тоа како? Потврда за сето ова е сега, овие случувања. Па почитуваната американска амбасадорка, наводно нова, а она е староседелец, да не забораеме, она беше во тимот на експертите на предходната амбасадорка и за тоа чисто чисто сега релативно добро го говори македонскиот јазик. Идете, почитам водителот. На запад, едниот амбасадор која заминува од земјата кај што е представува својата земја, он рапортира. Разбирате, тоа е врзано коло. И врска со ова корупцијаве, да не заборавиме, почитувам водителот, Америка дава, ама и доаѓа по своето. Да не заборавиме. Во колку случаи и на каков начин Америка ни давала помош. Не може веќе вака. Некој мора да стави стапало рампа. А тоа е Америка и никој друг. Дали сакаме или не, така ќе биде. И така ќе одиме напред. За жал, во овој случај, Русија нити ни помогнала, нити ќе ни помага. И тоа треба ние едно за секојаш да го разбереме. И верувајте, нели ова почна, за многу кратко време има да работи и вентилаторот, и тапкачот ја. Македонија ќе си дојде на местото каде што го заслужува благодарение на Западот. Благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Бошко Кани пишува и вели. Поздрав, Зик Пелистерка, по големи арами и нема од Какчев, Мијалкович, Стопанска банка, Битола, тие велат се е моја од татко му се платени, само Кина е спасот за нас, поздрав Дугар, јавно на площад да е. Поздрав и за вас, Бошко. Во останатите пораки, Славко Лани пишува и вели, почитуван водител, у темата борбата против корупцијата мора да биде секојдневна и не сите полиња. Штом не сме способни да ја совладаме корупцијата, поддршката од надвор е драгоцена. Мора да се стави корупцијата во подносливи граници, без тоа нема развој. Борбата е првенствена должност на секој од нас, за кусо време ќе ги видиме резултатите и тогаш ќе ја стекнат општата поддршка. Благодарам. Благодарам и за вас, Славко. Во другите пак. Пораки Ѓорѓија се пишува и вели, леле мајко, сад ке ги гонел во Македонија корумпираните, а со колку особи ке го прават тоа, ако го земете времерто од Црвенковски, кој ми ја подели Република Македонија на една рака луѓе кои денес се милиардери и управуваат со сите институции и политичари, можда овие ке откријат нешто, а тие ке ги купат и американците, све е лук и вода, само малку му даваат на народот, веројатно мислите на македонскиот народ, залудна надеж со почит. Поздрав и за вас, Ѓорѓија. Сашо Сани пишува во другите пораки и вели, не е само финансискиот дел од државата корумпиран, а што правиме со фамилиарните вработувања, односно нема дел од државата што не е корумпиран и ето ќе правиме сега, касно е за се во Македонија, ни нема спас повеќе, ќе почнат учените од висока странска позиција за да се исполнат сите барања, ама овој пат странците ќе ја докусурат Македонија, многу име гајле на американците дека имало корупција кај нас. Такви им треба и такви ги правеа и поставуваа на функција за нивни потреби, само фарса е сето ова со овие истраги. Поздрав. Поздрав и за вас. И Стеван ја пишува, вели, ако видиме барем половина судии и обвинители уловени, можеме да веруваме дека ловот е успешен. Добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Ве поздравам вас. Поздрав. Повелете.
На почеток, од Македонија се излезе ни според 10 агенци за пари на пари 57 милиарди евра од ембарго, од приватизација и така натаму. Така да, Светска банка МФСИ, тоа го знаат, доаѓа време кога гигантите ќе бидат растеретени, проблемот ќе биде кај политичките структури и олигарсите. Тука ќе биде ударен. Мала асоциација надвор од контекстот темава, пред да влезе Бугарија и се воведе валутен борд, 150 олигарси беа ликвидирани и донесени беа 20 милиарди долари. Во Романија, Лаура Ковечи, илјада луѓе беа од 15 до 30 години затвор, бившиот пример Понта, братот, судите, обвинители, началници полиција, буквално цел систем. Исто така негде околу 15 милиарди и влегува во Европска унија. Да подсетиме дека господин од Хрватска, бившиот премиер, беше в затвор, уште неколку олигарси пред да влезет. Јане Сјаншов во Словенија, сигурно Македонија нема да види пуст остров, така да не остават ни еден премиер, ни функционер, ни ништо. Буквално, нека не се секира народот, ова доаѓа како растаретување. Така да, Република Северна Македонија е како членка на НАТО, че мора да се мислуваме како членка, поканата за Македонија прашене на време, нас никој не прашал, затоа што другите треба да работат на наше утврдување како држава. А црквата е решена, ако некој не забележува, така да се случуваат процеси, но че не се ретроградни. Проблемот е тоа што конечно народот ќе биде растеретен. Тој тука што ќе живе, барем ќе живее некако подостојствено. Ја верувам дека романското сценарио и бугарското сценарио ќе биде комбинација за Македонија. Лаура Ковечи, дали по нова година или после нова година ќе дојде? Има тим, година и пол во Министерство за правда кој работи на предметот 10 милиарди евра, така да не кажам. Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. Поздрав до тебе и до редакцијата. Благодарам, поздрав. Предходниот гледач ми зеде многу од она што сакам да го кажам, меѓутоа само нешто ќе повторам. Дајде. Како членка на НАТО со подпишување на Преспанскиот договор, американците сакаат членки на НАТО барем од оваа страна малку по-безбедни да бидат и тоа го спроведува и во, кажа предходниот, Бугарија, со Кавечи, во Романија, во Хрватска, во Словенија и така натаму. Со тој договор престанат. Првата работа што ни е завршија, тоа беше признавањето на автокефалноста на Македонската православна црква, за тоа сум зборувал често пати, нема да го губам времето таму. Прво да кажам дека не мора и не смееме да дозволиме сите да ги ставаме во еден кош. Има и честни функционери, и поранешни, и сегашни, кои си ја работат својата работа. Меѓутоа, има и такви кои, еве, слушаме, се случило ова, се случило она, и неслучено Агелар доаѓа овде, затоа што таа беше тука пред 10-15 години, го познава одлично македонскиот јазик, ја познава одлично состојбата во Македонија, меѓутоа, на помош ќе бидат и службите. Зошто? Затоа што кај нас не успеа обидот со специалното јавно обвинителство Катица Јанева. Е сега американците доаѓаат да стават некаков фред и време е да стават некаков фред, затоа што еве кажа амбасадорката, 1 милијарда долари се потрошени за Академијата на судии и од тоа нема никаков ефект. Верувам дека ќе стават ред, крајно време е веќе. Ви благодарам за остапениот простор. Поздрав. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам и јас, како вас, така и сите останати гледачи кои што бевте дел од денешното издание на емисијата Очи во очи. Следува дневникот во 17 часот. Од мене пријатно. Thank you.